Епа, здраво, байкери, другарчиња, дојдовме и во Швајцарија. Денеска возиме нешто кратко, одиме заедно со еден мој пријател, поранешен колега од деновите кога тренира фудбал. Он е сега наставник по физичко овде и има своја агенција што организира тури со ибајкови по сите планини што ќе ги видите понатаму. Се гледаме после. Одма коментарите су и байкови, лесно е, да, заради времето и заради тоа што мора стигнеме малце побрзо и за да успееме да снимеме све како што треба без да бидам уморен, ќе користиме и байк. Така, дечки, стигнавме скоро најгоре. Ова се неколку места кај што има опција да се одседне, да се напие нешто, некое кашкавалче швајцарско и така натаму. Со ибајк е добро, пак се мачиш, не е дека е толку лесно. Сега ги разбирам луѓе, ако ќе кажеш лесно, ќе го рекат не. Како и да е, да не знам, мара многу погледот е прекрасен, кој живот уште и понатаму се други работи. Дечки, стигнавме и најгоре, Монтебар, 1600 екстра место, немам зборови, не знам кога кај нас ке се свестат луѓе одека од ова може да биде стварно туризам и може да се заработува. Нема ништо поразлично од кај нас, освен неколку работи посредени, малце поорганизирани. Дајте да направиме нешто некако, пошто све ова не е толку тешко да се направи. Малце фали, не се потребни милиони. Јас колку што добив информација од едни луѓе тука кои што возат околу 3,5 милиони франци, тоа се околу 3 милиони евра, се потрошени за изградба на неколку стази за велосипедисти што ги поврзуваат градовите. Пола офроуд, пола град, пола асфалт, пола гравел и така натаму. Значи, ќе оставам да уживате во гледката и се гледаме понатаму. Thank you.
и сеаки уживаме малце, саламче, кашкавалче, све што е како редот, све е домашно правено тука. Прекрасен е објектот, не е ни ефтино, значи од прилик околу 32-3 евра се е тоа што гледавте на Масичава. Кана се поефтино и по-го. Бавини, стварно на вистина убаво, организирано, све супер. Пак ќе кажам, не е ништо поразлично кај нас. По-добро организирано, по-чисто, по-убаво, природата е сегде иста. Така да се надевам дека ќе придонесеме сите заедно, заедно со Bike Tourist, да ги откриеме сите убавини во Македонија и да може да направиме нешто повеќе, да личи барем малце на ово што го гледавте. Уживајте! We'll be right back.
Другарчиња, тука е и скоро крајот. Кругот беше топ. Фактички бевме там. Па е тој дел. Наголе. Па наголе овде. Убавен. Не знам како да ви објаснам, треба само да се дојде и да се види она што, го моментално доживувам јас. Швајцарија, Швајцарија, не можеме можеби за брзо време да достигнеме некаков си резултат, но мора од негде да се почне. Следете ми понатаму. Facebook Bike Tourist, Instagram Bike Tourist МК и наскоро и некоја веб страна кај што ќе може сите овие убавини да ги видите и да може некако да си резервирате. Ве поздравувам од Швајцарија и се гледаме у некоја друга прилика.